večer va ten časant. Što poskoro bega je otkutjava gospodja. Набргу овде ки има големо невреме. Бегај. Каде беху? Господја Фирдевс го викна. Нихтер си ке признаела. Љубовта ке биде поразена. Нихтер! А крајот трагичен. Отвори! Кога вратава ке се отвори за тебе, нема ли да заврши се? Последната епизода од серијата со најубави актери дефинитивно ќе ве остави без дим. Вечерва, 20 часот, на Канал 5, Притаени страсти. Последна епизода.